Zdravi mi kazdinike. Tako si kazdinike. Sloboda!
nu am recuperat nici pentru unde că sunt din urmă. Da, vedeam doar să mă Вред, најнапред сакам да се заблагодарам за сите граѓани кои што денес излегоа со нас тука да ни ја дадат својата поддршка. Бивме повикани на информативен разговор, знаете, јас и професорката Најчевска. Јас влегов, присуствував на разговорот. Разговорот траеше мошне кратко. Бив повикана за прикршок сторен на 25.4. за време на протестите, односно за фрлање боја на објектот Министерство за надворешни работи. Признав дека сум фрлала боја и при тоа изјавив дека не се чувствувам виновна за тоа што сум го сторила и дека сметам дека е тоа моје легитимно право како граѓани на оваа држава да го изразам револтот за она што ни се случува во државата и за политиките на оваа криминална власт. Одбив да го подпишам платниот налог, понатаму ќе тече постапката. Не ми беа покажани никакви снимки, значи не се обидоа на некаков начин да ме испрашуваат или да бараат податоци од мене за другите луѓе кои што фрлале боја на тој ден. Беа коректни, но јас на почетокот на разговорот им укажав дека постои селективен начин на постапување кога станува збор за протестанти од различни групи. Имено, ги подсетив на протестот кој што се случи пред Општина Центар, за кој настан ниту еден учесниците на тој протест кој што при тоа ја оштетија Општината Центар, не беа повикани на разговор, ниту трпеа било какви санкции. Исто така, од страна на адвокатот беа подсетени за настанот кој што се случи пред Триумфалната порта, кога учесничка на протестот беше нападната од непознато лице. Ни за тој настан не е покрената никаква постапка од страна на Министерството на внатрешни работи. Исто така, укажавме на тоа дека е несоответно за прекршок луѓето да бидат повикувани на разговор, но исто така им кажавме дека сме свесни, дека постапуваат по наредба и дека тие се извршители. Морам да кажам дека на полициските службеници им беше исклучително незгодно од разговорот кој што се водеше и се трудеа тој да заврши што е можно за што е можно пократко време. Тоа е тоа што имам да го изјавам, при тоа јас и во моите изјави да не бивам, укажав дека и понатаму ќе продолжам да протестирам и ќе продолжам да го изразувам својот револт и не мислам дека со ваквите методи на заплашување да се спречат граѓаните да излегуваат на протести. При тоа сакам уште еднаш да подсетам дека нашите соборци Здравко Саверски и Владимир Куновски се уште се наоѓаат во куќен притвор. Тие се методите, тоа е манирот на оваа власт. Луѓето не смеат да бидат обесхрабрени. Мора да продолжиме секој ден во 6 саат пред специјалното јавно обвинителство. До крај! Браво! Криминалци се патени на дело. Во вршење на многу големи криминални действија. Високи функционери од власта краделе, мамеле, лажеле, убивале. Ние ги фативме на дело. Заради тоа, тие се обидуваат да ги корумпираат сите правосудни органи, полицијата, јавното обвинителство, судовите, уставниот суд. Се обидуваат да ги заплашат граѓаните, се обидуваат да ги запрат граѓаните во барањето на одговорност за секој оној кој што направил криминално дело. А во однос на боењето, јас ќе испратам писмо до Министерството за култура, со кое што ќе барам да ми се признае авторство на сето боење на Скопје 2014. Не ме праша
го правеа и ова е мој акт на разубување, на разубавување на просторот во кој што живеам. Благодарам. Немам намера да служам било како обште корисен труд, може би ке ме аболицира председателот на државата.